Въпрос. Ќе одиме въпрос, да. Сега сакам да го најавам нашиот драг гостин за овој ден. I would like to announce our dear friend, speaker for today. Еден мој многу драг пријател. My dear friend. Човек со кој што изминативе 12-13 години, не знам колку се поминати, можеме да се сретнеме и да си го излееме сето ден пред друг. A man with whom in the last 12-13 years we can always sit down and share our hearts, pour our hearts. И без разлика дали ќе се видиме два пати во еден месец или еднаш во една година. It doesn't matter if we see each other twice in a month or once in a year. Квалитетот на нашето пријателство секогаш е таму каде што сме оставиле минатиот пат. The quality of our friendship always stays the same like the last time. И неколку пати сме биле на заедничка богослужба. Even though we have been a couple of times in a joint event. Мислам дека кај нас ова ти е прв пат е кај нас да проповедаме. This is your first time here и ова е наш пропуст. Ова е наш пропуст. Сме го викали малку дека во ковид снимаме на. Точно. Така да сакам сега да го поканам да дојде Илија Таневски. Може да го поздравиме. Илија ќе те преведуваат на апаратче, така да ритамот. Бориш. Ритам, тоа ми е со ритам. Ја ќе го согласиме тоа. Младите може да дојдат со мене. So everybody who goes to Bros goes with Christian. Види, пред Кико да замине, само сакам да кажам, он го спомна веќе истото, дека со неколку луѓе тука сум повеќе пријател него што се гледаме. Така да, и јас секогаш мислам дека... Јас ставам во таа категорија. Да, рекол со повеќе луѓе. И... Има тука... Има тука уште се места, ако некој сака Никола, други луѓе имате место вамо. Да. Или извини. Слободно. Така да, за мене не важи да лечи на онај изрека како беше далеку од очи, далеку од срце и не треба да важи за нас. Затоа и го кажувам тоа и затоа сум убеден дека квалитетот на нашето дружење и нашето заедништво за кое денеска ќе зборувам, темата е заедништво, е колку ние го излеваме срцето еден на друг, а не колку ние се гледаме. И сигурно има пропусти во тоа негледање. Можеме да се гледаме и повеќе, посебно ја многу пати знам да кажам повеќе се гледам со моите пријатели во Холандија него со некој тука што сме заедно во град. И сигурно дека има пропусти, али затоа сме тука да вежбаме, да учиме еден од друг и да бидеме понизни, да ги бараме, не само да ги очекуваме, него и да ги бараме луѓето. Во глобално усвари заедништвото е нешто што ти треба да го бараш. Така, да се представам за тие што не ме знаат, јас знам дека некои од тука ме знаат, ама многумина ја лично не ги познавам и убаво да се представам. Илија Таневски, оженет веќе, тоа секогаш бутно омажен оженет 16 години со Даниела. Живееме тука во Скопје, инаку ја водам црквата, ја водиме со Даниела заедно црквата Христијански центар 490. Вас ви е на многумина тука добро позната, можеме да наречеме братска, сестринска, како и да сакаме, едноставно имаме мајка црква, браво. Ама имаме на многу убава конекција, верувам со текот на годините и тие заеднички служби само го кажувале тоа, така да сум ептен тука како дома и ептен ми е убаво и кејф да сум тука меѓу вас, дури во овој контекст. Јас верувам дека Господ, ние се припремаме за служба, али ја верувам дека Бог не припрема исто така за служба. И верувам дека уште синоќ ја до 3 сата достана са бајле припремајќи проповед за денеска, али верувам дека Бог си припрема не само преку мене, преку сите луѓе и ние тоа го градиме. Така да нашето присуство и како важно, ќе видиме тука како тело Христово и како е важно нашето присуство и како ќе се чувствува нашето отсуство. Без разлика, ние може мислиме дека не е баш така, па може не ме приметија, 3 недели ме нема, али присуството се, отсуството се чувствува. И затоа ќе зборувам за важноста на заедништвото. Видете, тематски да зборуваш 40 минути е скоро невозможно. Треба да направиме еден семинар, али јас сакам да ги допреме барем неколку клучни точки и да видиме какво, што верувам дека оваа порака денеска е пророчка за оваа црква. Тоа вие ќе се испитате.
Нормално, не кажувам Светиот Дух ми рече, па вие да немате како да испитате, зашто кој ќе ви каже некој Светиот Дух ми рече, каде ќе испитуваш ти кога Светиот Дух е врвен авторитет, него јас верувам, а вие ќе се испитате преку Светиот Дух да видите дали тоа е така или не, вашите старешини, вашите водачи, но и вие самите. Али она што како почна службата, молитвата на Кико, прокламирањето на Александар, Светиот Дух веќе си ја раскажа, си ја испроповеда неговата проповед преку нив. Така да јас само ќе надополнам на тоа што веќе го кажа, а е во исти дух. И согласувам, има стварно силно присуство на Светиот Дух тука и не е клише, зашто нормално кога се христијани треба да има присуство, но ние знаеме и за специјално присуство на Светиот Дух во животите, во заедништвото. Така да, свесни сме за присуството на Светиот Дух, но некогаш тоа специјално присуство доаѓа. Во Стариот Завет го нарекувале Шехина. Ние го нарекуваме специјално присуство на Исус помеѓу нас. Ќе спомнеме нешто за тоа. Ајде да почнеме од почеток. Нели, секогаш се почнува од почеток. И да видиме на каде ќе одиме. Јас сакам само да ме предупредите. Една вода, ако може да ми донесете. Има? Одлично, таа е супер. И да ме предупредите со времето. Зашто за мене се е 5 минути. И така да многу пати поминало саат време, ја мисля дека се уште 5 минути 10. Така да убаво е да би даде пишарете таму. Во свет на индивидуализам, ненасишно ни е потребно заедништво. Ја мислам дека сите ќе согласиме дека светот е свет на индивидуализам. И ќе речеме дека нас црквата тоа малце не запаѓа. Јас сум и согласен и не. Ние немаме проблем со заедништво, но тогаш треба да учиме за некој подлабоко заедништво. Ако немаш проблем и ако го имаш заедништвото, тоа не е доволно да знаеш, мислам да не очекуваш да има некоја длабочина во тоа заедништво. Така да мислам дека иако ние сме научени на заедништво, го сакаме заедништвото, сепак треба да му дозволиме Бог да не расте во таа длабочина на заедништвото. Така да и тој индивидуализам и нас не заобиколил, него напротив не грабнал и сака да ни го оттргне фокусот. Затоа првата точка ми е каде ми е фокусот. Сега, интересно е што нели во таа ковид криза ја имавме пред некое време, мене пред 5 дена, тоест пред 2 дена ме подсети 3 години поминаа кога татко ми почина од ковид и сакал неќел на некаков начин ти ќе бидеш, иако после 3 години ќе бидеш подсетен дека имаш една светска криза, па вакви дополнителни кризи само ни го продолбочуваат кризата што се случува, што многу пати трае со години. Не можам да го кажам тоа само во Македонија, ние си ја сакаме Македонија и сакаме за подобро утре да се бориме за Македонија, но некако сме отколени со тие кризи, така. И таа ковид криза нас не предизвика да размислуваме, ни фали заедништво. Јас слушав по луѓето и ми кажува, ајде уклучи се на Facebook да се молиме, да правиме нешто, ни фали заедништво, зашто знаеме, бевме притиснати дома. Тие што имаа куќи поминуваа сигурно полесо по дворовите, но ние што бевме во станови во тој период, стварно беше еден предизвик за нас да се биде затворен, да се биде без луѓе, посебно за луѓе какви што сме ние христијаните кои сме научени да бидеме со луѓе. И постојано го слушам тоа, ни треба заедништво, ни треба заедништво, ни треба заедништво. Короната запре. Но дали се постави во мене прашањето, ние почнаме да го негуваме и да го градиме тоа заедништво? Мене ми се постави прашање, зашто мислам и тоа што можам да го видам е дека понекогаш ние сме, како да кажам, многу силно бараме работи кои во моментот ни требаат и кои ќе дојдат, ја немаме силата да ги одржиме. И некако постојано тоа ни се врти во круг. И така на моето прашање се постави дали ние она што го очајувавме да го имаме, сега го имаме и го продолжуваме. Ја верувам дека во секој ден се поставува такво прашање, а посебно некој што е како нас научен на заедништво. И така да нашиот фокус, ние многу пати знаеме да кажеме, ти треба да имаш брат заедништво со Бог. Ти треба да имаш заедништво со црквата. И се е тоа
апсолутна вистина. И не смееме, но јас секогаш се плашам од работите да заземат некој религиозен карактер и да ја немаат вистината да можат нас да не променуваат. И затоа ти треба да имаш земјишто, ти треба да имаш земјишто, многу пати ни делува круто и религиозно. Не смееме да забравиме едно. И тоа го кажа Тихо, читајќи го псалмот. Бог сака да има земјишто со нас. Ја кога го слушнав ова, мене малце ме ослободи. Не знам дали вас ти може на дома дејки, но тоа малку ослободува дека не е сега само дека ние сакаме, инаку зошто идеме ние во црква? Заради земјишто да имаме. Зошто учествуваме во Господовата вечера? Да имаме земјишто, се молиме на земјички молитви, славиме, обожаваме, се правиме во тоа и за тоа земјишто. Но не смееме да заборавиме најглавното. Бог сака да има земјишто со нас. Очите гледаат негови. Каде се? Во псалмот како читаме? Он е тука и додека спиеме, он е тука и гледа околу нас и бара земјишто со нас. Така да мене овој факт ми олеснува дека покрај мојот труд и напор јас не се трудам да постигнам земјишто со некој далечен, него одам во земјишто со некој што едва чека да има земјишто со мене. И знаете, многу пати ја кажуваме таа сторија за изгубениот син, кој си рекол, абе, вака така, кај свињите, јас мора да се вратам кај татко ми, не знаејќи и не очекувајќи дека таткото со нетрпение, што во нивната еврејска култура не било ни својствено, да истрча кога го видел синот. Значи, максимум што можел е да чека. Али он кажува Исус дека истрчал за да го прегрне синот. Така да ние сакаме, зашто он прв не засака. Амин. Ние ништо не направиме, напротив, многу направивме за Христос да дојде, но он одлучи да се испразни и да дојде. Така да он е тој што сака најверојатно и повеќе од нас да има земјишто со нас. Амин. И сега фокусот малку се менува. И ја верувам дека фокусот за земјишто е овој. Ја одам и имам земјишто, дошто знам дека Бог сака земјишто со мене. Епсо пишал тука, он не создаде, он ги водеше Израел, не води и нас, прв не засака, се даде себе си, не спаси и така натаму, така натаму. Гледаме во ми се мешаат јазиците, Дженесис, гледаме во создавање, вика, излезе на попланевниот ветрец и ги бараше Адам и Ева. Ги бараше за земјишто. Они се скрија. И пазете, и кога се скрија, он не застана таму. Со поколенија. Многу пати, посебно евреите, запаѓаа во таа лага. Господе, дај ни, на Самуил му рекла, нека ни даде Бог кралеви, како другите народи, па да не мора ние со Бог да си имаме работа, кралот што ќе каже, така ќе биде. Видете, ако одите поназад, и то многу поназад, ветувањето на Аврам не е дека ќе направи само големи народи од него. Него и ќе даде кралеви. Вау! Бог има идеја за нас, го почитува нашето мислење и му вика на Самуил, почитувај тоа што ти побара. Тие немаат против тебе, имаат против мене. Го почитува, но во исто време ја испреплетува неговата приказна со нашата. И пазете, неговата приказна, знаеме, секогаш е поголема, подалеко сежна од нашата. Они бараа крал, он им даде вечен крал. Они бараа крал за нив, он преку таа лоза даде крал за секоја нација. Амин. Така да, тоа мора да го знаеме дека Бог бара и сака земјиштво со нас. Ево уште неколку. Мојсей едва некако, со доста колебање, стекна
доверба и сигурност во самиот себе дека може да има и изгради едно одлично земјиштво со Бог. Но верувате, тука ќе дојдеме до една точка и позиција, и тоа се случува и денес во црквите, а треба се помалку да се случува, зашто ние сме повикани сега не само како поединци. Бонхофер ќе каже, Дитрих Бонхофер го знаете, еден одличен теолог во едно тешко време во Германија, ќе каже секој е повикан сам од Христос и е ставен во земјица. Така да нормално секој ден лично е повикан во Христос, но е ставен во земјица. И после вика од заедницата, после е пратен и разделен на секаде по светот. Така да, не смееме да ја правиме онаа грешка што ја направија евреите. Мојсей, ти, нас ни е страх. Ти имаш земјишто. Ти го познаваш Божјото срце подобро. Ти оди. Видете, Бог не застана таму. Што е запишано за тој период кога израелците, иако го отфрлаа Божјото присуство, столб ги следеше преку ден, облак преку ден и оган преку ноќ. Божјото присуство, без разлика на тоа, ние во која ситуација сме и во кое разбирање сме во моментот, не застанува. Тоа не вика, ајде ти, среди се, ајде ти, види сам со себе, види со твојот пријател, па јас ќе дојдем и заедно ќе вечераме. Него тој тропа на нашата врата. За тоа нешто повеќе понатаму. Така да, само да случува. Не е пасторот, лидерот на црквата, кој да е лидерот на црквата, има посебни дарови и можности да има земјишто со Бог и ние него да го испраќаме, него сите сме повикани на истото земјишто. Амин. Ние живееме во еден нов завет, каде што сите сме ставени во земјиштво преку Христос со Бог. Рабините ова присуство на облак и на оган преку ноќ го нарекувале специјално присуство шехина. Така да тоа нема да го најдете во Стариот Завет, него ќе го најдете во рабинските книги, каде што како го објаснуваат тоа присуство Божјо, посебно присуство Божјо што ги следело низ пустината. Сега, помеѓу рабините имало една ваква изрека. Каде што се двајца или тројца рабини, таму Божјото специјално присуство или Божјата шехина е. Да, ви звучи познато? Исус, како рабин, знаејќи го тоа, го кажува истото, ама не баш истото. Малку овој пат го менува. Малку го менува и му дава една друга димензија. И кажува вака, каде што се двајца или тројца, али не ограничува на рабини. Ево, каде што се двајца или тројца собрани во моје име. Божјата шехина. Јас сум специјално присутен таму. Амин. Јас сум специјално присутен таму. Така да, она што беше сенка, сега во Христос ние го имаме во полнота. Она што беше сенка во Стариот Завет, сега ние го имаме преку Христос во полнота. Ќе дадам уште еден пример и одиме на втора точка. Извештајот за Лаодикеја во Откровение. И ја коригира Исус црквата и таму на едно место кажува како беше, кој ќе јас тропам и кој ќе ми отвори, ќе вечерам со него, ќе имам интимна вечера, интимно присуство со него. И многу пати и ние ова знаеме да го зборуваме на луѓето надвор кои сакаме да ги евангелизираме. Христос чука на твоето срце, што нема ништо погрешно. Но овдека Исус не се обраќа воопшто на човек што не го познава Христос. Овдека Христос се обраќа на црквата.
Лаодикеја е црквата, една од црквите на која Исус се обраќа и му кажува на Јован, кажи им тоа и тоа. Јас тропам и видите, може да биде контрадикторно, па да, Исус е тука. Ма Исус е тука, но некојаш може да биде во другата соба. А ние да сме толку бучни, да сме толку гласни, со славење, со обожавање, со молитви, со се, а да заборавиме. Затоа почнав дека веќе Божјото присуство е тука. Веќе Бог е пред нас тука и ние тоа треба да го препознаваме, да не се ставиме во позиција од она што треба ова да направиме, треба ова да направиме и да заборавиме на интимноста со Христос, на интимноста со Бог. Не се работи дали е Христос тука. Се работи дали ние имаме интимен однос со Него. На Павле задачата што си ја задал, што верувам дека Светиот Дух му е дал, е да ги доведе сите ен Христ во Христос. Ен Христ во Христос. Така да не се работи дали е Христос тука, се работи дали ние го препознаваме и дали ние дозволуваме да имаме интимен однос со Бог. Најинтимен. Ќе видиме во следното одржување на заедништвото, оно што Александар го зборуваше за тоа троедино искажување на љубовта меѓу нив, во која ние сме ставени во таа интимност. Така да, ја верувам дека Исус секој поединечно, но и како црква, не повикува на подлабоко интима со него. Последен период, ова го зборувам од моје лично искуство, зашто ова беше нешто што мене ми правеше голема пречка. Јас сум, англичаните би рекле, дует. Ајде да направиме, карактерно, ајде да направиме. Најдобро се чувствувам кога правам нешто. Најдобро се чувствувам кога сум физички активен, кога размислувам на многу работи да правиме нешто. И можам да речам дека Бог имаше голема битка или јас на него да ме седне на место и да речи окей ли е, се е тоа окей, но јас те сакам во интимност со мене. Таа зафатеност знае многу пати да ни засмета нас лично. А таа зафатеност нас не одржава. И ние тука полека можеме да се губиме. Така да, јас верувам дека покрај целата зафатеност на целиот свет што ја имаме, или што изгледа многу пати, мене кој ќе прашаа луѓе, како си зафатен? И ти се ставаш во таа стапица на запатен и на крај уморен. Да, и на крај уморен. А Бог е Бог на мирот, Бог на редот, а чиме на мирот, значи Бог на одморот. Она што го научив јас, додека работев во кај Вујко ми имаше приватна градежна и пред некои десетини и више години веќе не работам таму. Работевме се и се што. Значи и од комерција, од сите тие работи и еден пријател кога дојдовме во црква ми рече вака, Иле, тоа го пишува во Јован, вика ти Јован кажува, ако си роб, во Христос си слободен. И ако си слободен, тогаш си Христов роб. И ја го доживеав и првото, работејќи ние, не може да се наречеме роботи, ама сме работници некаде и нешто. Ама во Христос сме слободни да не бидеме зафатени или презафатени со нашите обврски, да заборавиме со неговиот однос. А од друга страна сега, како пастор на црква, сега сум слободен, многу пати имам повеќе слободно време, ама си Христов роб. Сега нема ти кај сакаш, сега Христос кај ќе те носи. Така да ги имаме и тие две опции да се најдеме ен Христ. И ја мислам дека ова, ќе кажам понатаму нешто за тоа, е тоа пророчкото да оваа црква се најде во Христос, ен Христ. Амин. Добро. Да внимаваме нашите собирање, гласната музика, зафатеноста, правејќи работи за Бог, да станат цели сами по себе. Тоа да внимаваме. Да не станат тие цели сами по себе, него Бог и заедништвото со него. И да не приметиме дека Исус тропа и сака да вечера во интимност со нас. Одржување на заедништвото сум го ставил како втора точка.
Библијата повикува на добра економија, да го одржуваме она што во Христос сме го добиле. Во мојот 15-16 годишен христијански живот, највеќе јасно заглавил и сум видел луѓе како заглавувате во тоа, ама ние се добивме што ни е потребно во Христос. Така Петар вика. И тоа пренесено и луѓе ќе слушнат се, одат на дома, ова нема. И тоа ностоп се врти во круг. И јас се согласувам, зашто не можам да не согласам со апостол Петар кога кажува дека се што ни е потребно, прво се боревме дека е се што ни е потребно пишува. Многу пати беше пренесено како се. Имаме се. Па не е се. Се што ни е потребно. И тоа е веројатно дека поединечно таму се мисли. Што ни е потребно. Зошто? Некоја работа што тебе ти е потребно, што Господ тебе ти е дал, мене не ми е потребно. И да е потребно да имам. Затоа вика различни дарови, различна благодат за даровите. Не би било се исто, би било еднолично многу. Така да, не се работи дали ние во Христос сме добиле се, но каква економија имаме околу тоа. Како ние ги одржуваме тие работи. Мислам дека во Галатите апостол Павле ќе каже: јас се трудам да го достигнам она што од Христос веќе бев достигнат. И за мене тоа е најубаво објаснување од страна на апостол Павле како ние треба да гледаме на верата и на делата. Зошто многу пати толку, посебно ние протестантите, сме направиле толкава разлика од верата и од делата, што е никако не може да се помират сега во нашата теологија. Но Павле не прави. Павле никогаш не ги двои верата и делата на верата. Никогаш. И затоа може да каже дека јас се трудам да го достигнам она што од Христос веќе бев достигнат. Пеевме чисто срце дај ми Господе. Тоа е старозаветна молитва на како се вика? На Давид, така. Сега ние имаме чисто срце, така го знаеме тоа како христијани, дадено ни е преку благодат, преку дар, чисто срце. Но што со тоа чисто срце? Чисто срце, колку и да е чисто, наладно се смалува. Сите работи на студ, така, наладно се смалуваат, а на топло се шири. Така да, ние имаме чисто срце, но ајде да се стоплуваме како личности, да Бог ни е топли нашите срца, да стануваат пошироки, за да можеме повеќе луѓе да примиме. И затоа јас можам многу пати да кажам дека христијанскиот живот е широко граден. Широко граден. Зошто широко граден? Колку градите повеќе ги отвориш, толку срцето побаво диши, така, толку побаво работи, толку повеќе се шири, аортата се шири, сите тие работи, да не водиме медицина, некои ги знаете, но доаѓа до побаво дишење. Така да, христијанството е широко градно. Амин. Заедништвото е предизвик, точно, со луѓе е најтешко. Кој ќе каже дека мене ми е лесно, тој ќе излаже. Со луѓе е најтешко, убедливо. Но, така, ама другој, но без луѓе не се може. Дефинитивно е предизвик. Дефинитивно е предизвик од самото тргање наваму. Леле, пак ќе треба да видам некого, пак ќе треба да зборам, а денеска не ми се зборува ич. Денеска не ми се зборува ич. И верувајте дека и постојат пастори, проповедници што некогаш ич не ми се зборува. Чудно е, не е својствено, но нормално е дека им. И не е воопшто лесно, и не може некој да ни каже лесно е, но без луѓе не се може. Да видиме до кај сме. Да. Така да мора, јас бев пастор и уште сум во таа некоја транзиција, 5-6 години поминаа кога почнеме да ја водиме црквата, и верувате дека транзицијата не е лесна. Да беше до она како да ја средам технички црквата, ја имав многу добри идеи. Ма се ми беше тоа скоцкано запишано. Знаете од тоа што? 1/3 дали се исполни до сега. 1/3. Но во таа 1/3 ја научив многу.
Јас научи многу. Што научи прво? Прво научи да не брзам. Ми текнува што реков, јас, ајде, видов, ја направим список. Ова има во црквата, ова нема. Ќе правим ова нема, ќе правим ова вака. Не ода така работите. И почнав да учам дека колку и нас да ни се брза, дека црквата е, јас се споредив како слон. Спора. И ова е позитивно, ова воопшто не е ништо негативно. Црквата е спора и ја верувам дека така треба и да биде. Зошто? Зашто ние не сме бркани од времето, него ние сме водени од вечноста. Така да почнав да учам дека црквата е спора и дека треба и ја малце ту спорам. Зашто многу пати, сакајќи да ги донесеш луѓето на друго ниво, ќе ги повредиш. Зашто истите нешто не може да те следат. Нема потреба да те следат. И ти треба да почнеш да го учиш телото, да ги учиш луѓето, потреба да се учиш сами од себе си. Порано, јас ги читав псалмите, само тие позитивни изјави на Давид. И еден ден застанав и реков, читајќи ги вака псалмите, јас се ставам во позиција да не сакам да се учам и сами од себе. Што воопшто, она што позитивно го читам само, не кореспондира со тоа во каква ситуација сум јас. Воопшто. Ама позитивно. Ние очекувањето добро не го градиме на оптимизам. Еден добар теолог тоа го споредил со футуру. Очекување на добро врз градење на оптимизам. Ние нашето очекување на добро го градиме врз што? Врз надеж. И тоа не било каква надеж, него парусија, второто Христово доаѓање. И така да почнав да учам дека црквата е како слон, тешко прави чекори, тешко оди лево, тешко оди десно, да слушате ме, кога ќе го направи чекорот, сите ќе знаат. Тоа е големо. Кој ќе појде во лево, секој ќе знае. И кој ќе појде во десно, секој ќе знае. Така да тоа ми беше една од првите лекции што јас се научив. Чека да видам, тука сум запишал и втора лекција, иако имаше многу лекции и дај Боже и уште ќе има лекции, зашто пазете, кога ќе застанеме да учиме, тоа е опасно. А се додека сме додека сме отворени да учиме, и тоа сад да учиме од Бог, не, да учиме едни со други, кога нема да поставуваме цидови меѓу нас, тогаш заедништвото има смисла. Но почнеме да поставуваме цидови, тогаш веќе станува најтешка работа за заедништвото. Најтешката работа. Само да најдеме да видиме. Добро. Интересна работа. Друга лекција што исто така ја учам е да се жртвувам себе си за заедништвото со луѓето. За со Бог полесно ќе се пожртвуваш, ќе ја дадеш, нели, како Бог угодна жртва твоето тело. Но учам да се жртвувам себе си за заедништвото со луѓето. Што значи тоа? Пластично со пример објаснето. Во мојот живот имаше луѓе кога најмалку сакав да слушнам тоа, најмалку слушнав лични навреди, повреди, доста. Од луѓе што не очекуваш. И тоа ти е одлично место каде можеш да бидеш навреден со право, каде можеш да си седиш во таа позиција и да очекуваш нешто. Бог ме учеше да правам чекор, да го направам првиот чекор, колку и да е тежок. И ако некој ви каже дека не е жртва, голема жртва е. Голема жртва е за тебе лично да го направиш тој чекор. Зошто? Колку сакаме ние да зборуваме за нашето его и колку ние треба да го смалуваме нашето его, во такви моменти тоа е прво што рипа, е нашето его. Па на крај треба да се па што имам јас? Али тука се
оние работи што треба да ги учиме преку Божјото водство, а тоа е да се жртвуваме. Не само гледајќи, нели, тоа е толку голем пример Христос, ама тоа е единствениот и најголем пример што Христос го даде. Се жртвуваше сами од себе си за што? За заедништво со нас. Ја би можел да пробам за почеток да се жртвувам и да излезам и да се јавам на некој што слабо би направил на мовето со него и да кажам: братко мој или сестро моја, сакам да се видиме да си направиме на мовето. Имаме ние зашто да зборуваме. И така да тоа беше исто така една огромна лекција што мене ми помогна многу. Видете, ја за Павле, овие лекции нас некако христијани не прават да бидеме неуништливи. Ја тоа го гледам во животот на Павле. Павле толку бил супериорен, што многу пати кажува: ние како тепани, ама сепак добро си поминуваме. Како сиромашни, а сепак други збогатуваме. Така да не се работи ние со, како се вика, со колку услови имаме за да постигнеме некои цели, него се работи со нашата пожртвуваност да дојдеме до момент Бог да не употреби во одредени цели. Ајде да видиме малце теологија подлабоко околу ова што го зборуваме одржување на заедништвото. Значи рековме дека го одржуваме, едно од работите што ја ги научим е малце полека, не се брзаме нигде, има време за се, и од друго се даваме како жртви, како поголемни жртви и правиме чекор плюс за да стигнеме до тоа заедништво. Знаеме сите дека Павле, црква е дојдена од германски збор крк, така. Павле во Новиот Завет користи еден друг збор кој се вика, кој е еклесија. Еклесија е изворниот збор што Павле го земи, инаку не е изворен за Новиот Завет, тој збор го употребувала античка Грција и пред тоа за нивните собранија. Павле го зема тој збор да го објасни локалното собрание каде што црквата се собира. Мене еклесија ми е многу убав збор, но вистинска смисла ми има со зборот кој ние што Павле го користи, кој го користи за заедништво. Така да, вистинска еклесија, Павле гради една многу убава дводимензионална теологија за како еклесија треба да делува. Вистинска еклесија делува во вертикална димензија со Христос, и тоа можеме да го видиме, мислам дека во 1 Коринтијани 1:9 ќе го прочитаме: верен е Бог, преку кого бевте повикани во коинонија со неговиот син Исус Христос, нашиот Бог. Значи во вертикала, да не утнам, имаме еден пример, ни беше утнуваше, како беше? Вертикала, хоризонтала, ги мешаше по да не утнем, али имаме вертикална коинонија со Христос и како поединци и како Христово тело, но и во 1 Коринтијани 12:13 и како што телото е едно, а има многу делови и сите делови од тоа тело, па колку и да се тие едно тело се, така е и Христос. Зашто преку еден дух сите ние сме крстени во едно тело, било јудејци или елини, било робови или слободни, сите сме напоени со еден дух. И еве гледаме сега Павле ја симнува заедништвото на хоризонтала. Значи, вертикала со Бог и хоризонтала помеѓу Христовото тело. Амин. Така да ги имаме тие две димензии на што се разликуваат кај Павле во заедништвото на еклесијата. Зборот коинонија етимолошки, чекај да го најдам само, зборот коинонија етимолошки основно означува заеднички удел што човекот може да го ужива со некого во нешто. Многу убаво значење. Значи, подразбира да можеш да уживаш нешто со некого. Убаво заедништво. Тоа значи нешто што е заедничко и од кое сите можат да имаат корист и да учествуваат. Значи, сега нема поединци ќе учествуваат, други ќе гледаат, и гледањето исто учествување, али на некој начин пасивно, но сега имаме што?
имаме заедничко учествување и заедничка бенефит или корист. Противно на коинонија е зборот идион, кој означува нешто приватно, што не може да биде споделено и уживано со сите. И ние сите имаме некои работи приватни, што едноставно не можеме да ги споделиме со другите и не треба да ги споделиме другите. Но, кога се работи за заедништво, тогаш сме ставени во позиција на споделување. Еден од убавите зборови што Библијата, Новиот Завет ни го користи е исто така пребивање. За мене еден од најубавите зборови, дури македонски зборови можам да кажам. Еден од најубавите англиски зборови ми е beloved, возлюбен, али од македонски овој пребивање. Пребивање на силна, како да кажам, повик на битисување во нешто. Значи не е само помини замини, влегло од левото, излегло од десното, него е пребивање, остануваш таму. И фала на Господ што тука остануваме вечно. Амин. Добро. Лука, и ова мислам дека сега тука ќе навлезам во оно што реков пророчки за оваа црква. Верувам дека како црква Бог сака да направи некоја транзиција. И тоа ми го покаже и докажа молитвите на почетокот и прокламирањето на Александар додека славеше. Верувам дека како црква до сега ќе продолжите исто, но со една засилено темпо сте биле како она што го гледаме во Дела апостолски и тој извештај за раната црква. Но Лука има еден тука интересен интерес кога го користи зборот коинонија. Лука, уствари, интересот на Лука, ако гледате и во неговото Евангелие, и во Дела апостолски, нели знаеме дека он ги пишува, има интерес пред се за социјалниот аспект на луѓето. Многу му е битно тоа. Многу му е важно. Дури оној извештај што Матеј го има како евреин за говорот на гората што му е во Матеј 5 глава, каде што Исус вика блажени се бедните по дух, Лука го кажува поинаку. Блажени се сиромашните. Лука има интерес за тој социјален аспект на луѓето. Ја верувам дека оваа црква го има истиот интерес што го имала и Лука. Дека го има интересот за, како се вика тоа, за недосегнатите, маргинализираните групи на општеството. И тоа е нешто феноменално што мене многу пати ме подигнало, ме подкренало да го следам понекогаш тој пример, да присуствувам во тоа нешто и ако можам да надополнам, не да одземам во тоа ваше дело што го правите. И тоа ќе остане, но ја верувам дека следен период што следува, оваа црква ќе биде повикана во една подлабочина на оно што на почетокот го спомнав, Христ, во Христос. Дека овие работи што се ваша сила ќе имаат уште една поголема длабочина и ќе нема да ве уморат, него напротив, преку таа длабочина и тоа близкост со Христос ќе можете да правите уште повеќе. Уште повеќе. И додека ја спремав проповедта, додека се молев за оваа служба, Бог ми ги почна да размислувам за Филипјани. И викам, ова сигурно ќе го слушам гласност или луѓето таму. И знаеме, Филипјани е едно топло, убаво послание на Павле, иако некои се малце тешки со повеќе коригирање, тука Павле е топол и со татковска љубов им пристапува на филипјаните од една сосема нелагодна позиција, од позиција на затвор, каде што радоста му е најголема тема таму. И така да верувам дека во време што доаѓа, филипјаните ќе видат како писмо на Павле многу блиски. Дека Бог со таква топлина и такво татковско срце ќе ви зборува за следната фаза што следува. И ако го читате, ја правиме екзегеза на цело Филипјани, она што за жал многу преводи го превеле за Христос во првиот стих, но во грчкиот е ен Христос, што значи во Христос, дека Бог
колку и ќе очитате Филипјаните ќе ве носи во тоа земјиштво во Христос. Во Христос. Така да ја ве благословувам со Филипјани, а само потврда ми беше, доаѓајќи навам се сретнав со Станислав, кој носеше на книга, и викам што книга е таа? Ами видев коментари на Филипјаните. Викам, уште една потврда дека треба да биде тоа кажано. Така да веќе црквата си има удел во сето тоа. Нека Бог ве благослови со овој збор, нека најде место во вашите срца, во вашите испитувања и истражувања, и ако е окей пред Господ, нека најде и ваша негова примена. Амин. Да. Свети Григори Ниски, го знаеме? Прво најде одиме во Јован 17:27 Христос се моли и повикува на единство според примерот на односот помеѓу него и таткото. Така се моли Христос. И ова е најекуменска, тој што верува во екуменизам, тој што сака екуменизам, ова е најекуменската молитва на Христос, татко, да бидат едно како што јас и ти сме едно. И тоа е една силна за мене. Ја верувам во екуменизам, али верувам во еден екуменизам каде што ние различностите ќе ги донесеме, нема да ги побиваме, него токму различностите ќе бидат силата која може да не движи, зашто може да не движи. Слушнете го размислувањето за коинонија на Свети Григори Ниски. Како татко, еден од татковците на верата од 4-тиот век, пишува дека природата на Отецот, Синот и Светиот Дух е непрекината и неразделна коинонија, заедница, без можност за разделување. Тринитарната заедница се карактеризира со меѓусебна љубов, позната како перехоресис. Перехоресис во наш превод е оро. Може да го преведеме како оро. Значи, он дава една слика каде што Светиот Дух, Таткото и Синот се патерни, тројцата борови и града, не прекинато, не раскинато. Во центарот, Григори Ниски кажува на таа љубов, на тој перихоресис сме ние, така сме заштитени. Каде трите лица на тројството постојано се прегрнуваат во неразделливо единство. За тројството, разновидноста и уникатноста на секое божествено лице не ја уништува нивното единство. Така да и кај нас. Различноста, уникатноста, воедно земјиштво, воопшто не треба, не смее да биде препрека за растеж на нашето земјиштво. Напротив, тоа е сила што треба да не движи, али ние треба да се препознаваме. Ние треба и мора да се препознаваме. Овој модел на коинонија служи како совршен пример за зачувување на единството на црквите и нивната разновидност. И Григори Ниски мислел дека ова што го гледаме, ова совршено единство во тројството е исто и за нас. И Агустин ќе каже, ја многу си го сакам Агустин, ќе каже дека, само да видам како беше, заедно Исус, ајде може ќе го најдам тука, заедно Исус, Христос е Исус и црквата. Значи Христос е Исус и црквата. Значи Исус Христос не го вика Христос, што е Месијата, помазаникот. Сега не можеш да одвоиш црквата од Христос. Сега заедно вика Христос е Исус и црквата. Или Христовото тело, како што апостол Павле наречена. Така да заклучиме, еклесијата е повикана да има вертикална коинонија со Бог и во хоризонтална помеѓу луѓето. Амин. Во една совршена врска на љубовта што Бог ја има помеѓу нас. И тука негде одиме со градење на заедницата и полека со оваа точка ќе завршуваме. Верувам дека не надминуваме многу од времето. Градење на заедницата. Ако рекоме дека треба да одржиме нешто, сега треба да почнеме, веќе кога сме го одржали, да почнеме и да го градиме. Ја верувам дека не само како нас како црква, тоа недовршување на работите како нација ни фали. Многу ни фали како нација. Јас сум се нашол во 50 работи да ги започнам,
Не сум ги довршил. Знаете како? Ќе почнам дома со песна да го славам Бог, а ќе завршам во да косам трева. И си викам, добро, како стигнам до ова? Толку ли? Сум непостојано. И како? Пазете, опасностите, мојата молитва за ова што се случи во Кочани и сите тие немили, не сма како немили, тоа се, немаме ни зборови како да ги пишеме тие работи што не истравматизираа нас, не се работи за нас, се работи за тие што се директно инволвирани и тоа е нешто страшно. Мојата молитва беше, Господе, да не заборавиме. Да бидем истрајни во маката. Да не заборавиме, зашто ако заборавиме, нема да се промениме. Си го познавам менталитетот, народот, жал. Ако заборавиме, ќе нема да се промениме. Не можеме секој чудо за 3 дена да секаде. Не може, не сме. Не сме да биде. Така да, ајде сега, ако почнуваме да учиме дека нешто треба да одржуваме, ајде сега понека да даваме ефорт, да почнеме да го градиме. Христос е посредник не само меѓу луѓето и Бог, него и меѓу нас луѓето, како Бог Отец. Согласуваме со ова? Јас се согласувам во целост. Ја верувам дека Христос исто така е посредник во твојот брак. И мора и треба да биде посредник во твојот брак. Инаку јазот што се појавува понекогаш не премост. И многу пати ќе слушнете за разводите, дека разводите не се одвиваат, дека некој не се сака. Него некој не може да премости преку нешто, преку јазот. Затоа Христос не е само посредник помеѓу нас и Бог, тој е помеѓу нас луѓето. Заедницата не е собирање на луѓе со слични мислења. Нашата цел не е да ги најдеме луѓето кои најдобро ни одговараат и да социјално да социализираме со нив. Разноврсноста меѓу нас е сила која треба да не обедини, а не да не раздели. Богатство е да имате различни луѓе околу вас. Ама тешко е. Ама богатство е. Стварно е богатство. Стварно. Ја, кога ќе дојдам до место каде што сите викаат амин на тој напред, јас сум као карактер одма спротив. Не може сите да викаме амин. Мора да бидеме различни, мора да бидеме и критички настроени и мора да едноставно те предизвикам да бидеш подобар човек. И ти мене. Еј, добар си, брат. Добар си. И одејќи на кај дома, не. Предизвикај го човекот да стане подобра личност. Еден пријател, многумина од вас го знаете, Стивен Роџерс, научил на лекција, што е многу добра лекција, верувам дека ние по 15 години што во црква веќе сме научиле дека дури и најтешката критика што воопшто не кореспондира со вистинската состојба твоја, а ти е наменета, може да роди со плод. Стварно е тешка беседа. Нема збор дека не, но може. Ја верувам во тоа. Затоа Библијата кажува да се смириме под Божјата рака. Смирете се под Божјата рака. Да не биде тоа постојано со осцилации. Затоа исто така ни требаат луѓе, добро, кои ќе бидат градители на мостови, скриени посредници, луѓе на мирот. Да. Bridge builder, обавезно. Ако ги немаме да ги измислиме. Да почнем. Тие се скриени медиатори. Што ми, те стави во опозиција без ти да знаеш, али се средила работата. Или се дошло до средување. Немија ми е најголем пример и тука негде би завршиме. За како треба да го градиме едно заедништво. Немија го знаете пророкот од свештеникот од Стариот Завет, нели? Едни го буткаат зидот, па други требаше да го градат зидот, ама тука има јаки поенти, али Немија е доста интересен. Се почнува во градењето на твојот живот, во градењето на животот со другите, со интерес. Многу пати ги слушнеме, тоа не ми интересира. А многу работи почнува со интерес. Кој е вистински интерес? Не е интерес да видам море, као, пак петат. Пак ќе одат некаде на полнина кола.
Да, многу пати е така. Ние со колку сме блиски, многу блиски пријатели се, кумови се и сме блиски, му е нема на Кока-Колата. Не е дома. Неизбежно. Но со вистински интерес. Интерес за тоа. Те мисли. Знаете колку пати стопило луѓе, мене не стопило кој ми каже некој те мисли. Но не треба ништо повеќе да ми каже. Пазете, Бог највеќе може да го храбри. Ние можеме во најдобра намера да се изслушаме. Тоа е најдобро за нас. Ако се изслушаме, ако дојдеме до позиција да можам да ти слушам, сум ти помогнал, а може би 70%. Може би 70%. Јас научив дека никој, ама баш никој не може во целост да те разбере, па ниту твојата родена жена. Имаш, така. Не може. Не може да разбере што ти поминуваш, што ти надминуваш. И тоа го може Бог, единствено Бог. Барем ја го научи тоа во животот, не знам, може ка некого друг е различен. Но ние што можеме? Да се интересираме еден за друг. Интересирајќи се еден за друг, ќе почнеме, што почнеме ние второ? Првен интерес, како се моите там? Слушаме разрушено, слушаме не се во добра ситуација, како се моите? Интересирајќи се другите, ќе појдеме во молитва за истите. Немија почна да се моли. Да се моли, вика, што правеше? Сум пишал, покажа интерес, покажа сочувствителност и предавање на Бог, молитва и пост. Бог го сметна срцето на кралот на молитвата на Немија. Го сметна срцето на кралот и рече, оди. И не само што оди, земи и се што ти треба. Така да, многу пати ќе кажам дека молитвата има најголема сила да ги одржи нашите врски без уговарање. Како? Па кој ќе се осмели да уговара, па ќе се моли за истината? Многу потешко. Така? Искрено е многу потешко. Барем за почеток е многу потешко да почнеш да зборуваш за човекот за кого веќе си се молел. Така? Или Господова вечера, сигурно взимате Господова вечера. Во Господова вечера, вика, Павле, доста интересен, кажува, ја мислам дека најсилна точка е тоа што Павле го кажува, кога взимате, прокламирате дека го разпознавате Христовото тело, кој е црквата. Така да ја кажувам, секогаш ние имаме од месец на месец, значи еднаш на крај сега имаме, и кажувам дека кога прокламираш, взимајќи Господова вечера, дека го разпознаваш Христовото тело, имаш опција со твоето Христово тело да не се скараш цел месец. Тоа следното препознавање. Зашто си прокламирал од твоја уста излегло дека ти го разпознаваш Христовото тело, така. Така да, пак не се исклучи. Завршуваме тука. Покажува интерес, сочувствителност и предавање на Бог преку молитва, покажува понизност и вклучува други во визијата. И ова е еден од начините како ние можеме да го градиме и како треба да го градиме нашето заедништво. Што мислите, и со овој стих ќе завршиме, кој е најголемиот, еден од најсилните стихови во Библијата? Сигурно секој имате најомилено обоно и не може да кажеш кој е најсилен, реторичко прашање, но има еден стих во нашиот контекст што е многу силен. Слушнете во стихот. Тоа е во Битие 11:6. И рече Господ, ете еден народ се и сите имаат еден јазик. Ова е само почеток на нивните настојувања. Наскоро ќе прават се што ќе наумат. Вие само свртете го во Христос. Вау. Само се. Треба да се вдлабочиме во стихот. Наскоро ќе прават се што ќе наумат, али не градејќи вавилонска кула, туку Божјото царство. Бог да благослови. Фала Иле, може да му се благодариме Јас бев лично охрабрен, иако му дозволивме да зборувам многу, саат време, меѓутоа, имаше собрано дека не си бил до сега и ти се собра како две проповеди. Меѓутоа, па имаше нели дека него му се собра тајминг. Иле, фала ти за
Нема да коментирам, и ако знаете сум противник кога ќе излезе после пасторот и ќе му ќе прераскаже. И како што кажа братот Витет, собирајте се и аките се. Не. Она што сакам да го кажам е дека ми е драго што си тука. Јас бев вклучен во мајката црква долги години, таму поверував, иако се обратив во евангелска црква. Меѓутоа се вратив по една кратка пауза во верата во христијански центар. Да, викам камен. И бев и дел од водството и гласно се раѓаше од таа црква. Она што ме радува многу денес е што иако може на некој начин патиштата ми се раздвои во еден период, знаете како во Божјото царство се врти кругот и сега многу пријателства и се обновени, па и се уште посилни и тоа ме радува. И ме радува соработката меѓу овие две цркви. И ме радува што беше тука со нас. Бог нека ве благослови и тебе и Даниела и во се што правите и целата црква. И однеси наш поздрав. Океј, луѓе, тоа е тоа. Ова е кутијата за доброволен прилог. Кажуваме дека во гласност не собираме класичен десеток, меѓутоа имаме суми кои што ги одвојуваме и ги даваме и некојаш некој кога отвара тука и ќе каже ако се чувствувате или ова не е прашање на чувствување, туку ова го правиме со вера во учество во делото на црквата и Божјото царство. Од просторија до дај Боже да можеме да плаќаме и наши вработени пастори и така натаму. Тоа е за тоа. Информации други немам, кико ме замоли да затворам службата. Бидете благословени.